Nuk ka zgjedhje të parakoshme parlamentare. Ato do të jenë të rregullta në vitin 2024, pavarësisht kërkesave të opozitës. Ky është vendimi i partnerëve të koalicionit qeverisës, të cilët sot u mblodhën në takim, ku miratuan dhe nënshkruan deklarat për të siguruar stabilitet për qytetarët, ekonominë vendase dhe sektorin e biznesit në kushtet të krizës globale. Целта на оваа декларација е да даде дополнителна и цврста гаранција, но и јасна политичка посветеност за прилагодување на политиките на необходноста од справување со негативните последици од најголемата криза после Втората светска војна. Оттука сите заеднички заклучивме дека предвремените избори нема да ги решат проблемите на граѓаните, туку ќе ги продлабочат. Затоа го затвораме ова прашање. Следните парламентарни избори ќе се одржат во редовниот термин во 2024 година. И пјетур се си до да функционуваме блокадата ќе бен да е паралајмрон опозитарија Македонасе во МРО ДПМН, еден на нивел локал, Ковачевски нук дан до ње згидје конкрете. Në përgjigje madje indihmoi edhe kryetari i BDI-së Ali Ahmeti me çka shpërthyen të qeshurat. Prvo që vi kažem kako ki funkcioniramo. Kako do sega. Kako do sega. Во однос на блокадите во собранието, секој може да блокира. Меѓутоа е неодговорно да блокира. Така да, јас уште еднаш упатувам апел дека треба да бидат на ниво на задачата и се она што е од интерес за граѓаните, а сите закони во собранието кои што се поднесуваат се или од интерес за граѓаните, или од интерес за компаниите преку кои што индиректен интерес имаат и граѓаните, непречено да бидат донесувани. Е ВМРО ДПМН-ја еве сот пресрити кркесен пер згједите те паракошме. Челниците на коалицијата кои што денеска се собираат во владата се практично причината за сите кризни состојби во кои што се наоѓа државата и за сите проблеми на државата. Сите кризи, криминал и корупција и причина за осиромашениот народ. Тие 5 години не само што не поместија 1 милиметар напред, туку истовремено ја уништија државата. Очекуваме Ковачевски и другите председатели на политички партии кога веќе се собираат да покажат малку храброст и да излезат на избори. Те пранишам на такиме лидери на ЛСДМС Димитар Ковачевски, ишин еде крео и БДИС Али Ахмети, завендес кременистри Пар Арцан Груби, крео и Альтернатива Сафрим Гаши, кроетари и ПЛДС Горан Милевски, де перфајцуес те партиве тирата коалиционит.